7-годишно дете е убиено, а уште три деца и двајца возрасни се ранети во денешниот крвав чин во Основното училиште Пречко во Загреб. 19-годишник утрината влегол со нож во училиштето и не гледал каде и кого напаѓа. Ранета е наставничката во училиштето, која според хрватските медиуми е префрлена во болница и лекарите се борат да ѝ го спасат животот. Меѓу повредените има и 15-годишно момче кое моментално е на операција и е надвор од животна опасност. Хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ е во шок и изрази жалење за трагедијата што ја потресе земјата. Тој вели дека полицијата и останатите органи продолжуваат со истрагата. Policija i sve ostale službe nastoje utvrditi što se točno dogodilo u ovom velikom incidentu. Za sada imamo informaciju da je nekoliko učenika zbog ozljeda zbrinuto u zagrebačkim bolnicama. Министерката за здравство на Хрватска Ирена Христиќ изјави дека е загрозена од нападот. Таа изрази сочувство до семејството и починатото дете, а за повредените рече дека се надвор од животна опасност. Хрватскиот јавен сервис објави дека децата кои заминувале на појадок виделе крв низ ходникот и млад човек како тепа момче, при што настанала паника и почнале да бегаат. 19-годишниот напаѓач бил ученик во тоа училиште и живее во негова близина. Според информациите на полицијата, тој имал психички нарушувања и пред една година се обидел да се самоубие.